17-годишната Мануела Пандева доцна синоќа се врати во нејзиниот дом откако три дена немаше ни трага ни глас од неа. Била забележена кај Демир Капија, како стопира и бара префрлување до Валандово. Совесен возач ја препознал девојката откако се крена на нога цела струмичка јавност и место до Валандово ја префрлил до Струмица и случајот го пријавил во полиција. Дедото на девојката Драги ни потврди дека синоќа била донесена Мануела во истоштена состојба, пошто веднаш била префрлена во струмичката болница. Сѐ уште останува енигма како исчезна младата средношколка која во понеделникот наутро, место на училиште, заминала во непознат правец. Најблиските само потврдија дека била здрава, но доста истоштена, заради што синоќа ѝ била пружена медицинска помош. Според првичните информации, таа во понеделникот автостопер се упатила во Гевгелија, од каде тргнала кон Росуман и Кавадарци. Таму нејзиното семејство ја бараше два дена. Од Кавадарци, најверојатно повторно автостопер, таа се вратила до Демир Капија, каде барала превоз до Валандово. Ученичката во понеделникот наутро заминала на училиште и не се вратила, пошто случајот беше пријавен во полицијата. Таа со себе не понела ништо, освен 250 денари.